Во рамки на одбележувањето на 42 годишнината од формирањето на општина Газибаба, општината посебен акцент стави на најуспешните ученици, спортисти и уметници од основните училишта во Газибаба. Станува збор за месечна стипендија во износ од 1800 денари, која учениците ќе ја добиваат до крајот на учебната година. Како што посочи градоначалникот на општина Газибаба, ова се прави со цел да се мотивираат учениците што повеќе успеси да постигнуваат, со што би биле горди претставници на општината која ја претставуваат. Имавме свечената седница на Советот на општина Газибаба, кај што направивме резиме и за едногодишното работење, затоа што се поклапаат роденденот со конституирањето на Советот и доаѓањето мое како градоначалник и заедно со сите талентирани ученици од областа на уметноста, литературата, а посебно со истакнатите спортски дисциплини и спортисти талентирани во нашата општина им доделивме стипендии. Тоа ќе го правиме и понатаму со цел да ги мотивираме младите кои што се иднина на општина Газибаба, да им овозможиме подобри услови во основните училишта, како и секој пат да бидат на зелените површини, спортските терени. Покрај стипендиите за учениците, општината најавува реализација на голем број проекти од областа на образованието, гасификацијата и справувањето со загадувањето, проблем кој е посебно актуелен откако започна грејната сезона. Општина Газибаба и понатаму ќе чекори во делот на развојот и инфраструктурните проблеми кои што имаат граѓаните. Само добри реализирани проекти во делот на инфраструктурата, образованието, социјалата ќе бидат наш предизвик да ги реализираме, се со цел да ги подобриме условите на граѓаните без разлика дали живеат во руралните 10 населени места или 16 во надвор од градското јадро. Посебен предизвик во наредните години ќе бидат горливите проблеми во делот на загадување на човековата околина, кој што е наш предизвик, гасификација на општината, како и инсталирање на ГИС системот кој што ќе треба да подразбира алатка информатичка за она што се надземни и подземни инфраструктурни идни, сегашни проекти и легализации на граѓаните. Газибаба чекори на отворена, услужна општина подеднакво за сите граѓани. Учениците кои добија стипендии од општината ветија дека и понатаму ќе продолжат успешно да ги извршуваат спортските, односно литературни и наставни програми.